цела деценија од представувањето на двата фантастични концепта со ознака IDX, а дури сега во Нисан заживуваат плановите за лансирање пристапен спортски модел наменет за помладите возачи. Според шефот на планирање на производството Иван Еспиноза, во понудата на компанијата недостасуваат конкурент на Toyota GT86 и Mazda MX-5, кој би бил вовед во перформансните гени со кои располагаат купеата Z и GTR. Идејата е тој да биде возбудлив и привлечен за возење, но и да не биде прескап, што е полесно да се каже, отколку да се оствари, бидејќи секако мора да биде електричен. Според покажаното на салонот на автомобилите во Токио, ривалите ја реинкарнираат идејата за хибридни купеа, но Нисан како пионер во електрификацијата на тоа не ни може да помисли. Некои информации ја наведуваат 2025 година како можен термин за представување на ваков модел, но тоа сепак се чини преамбициозно и треба да се земе со резерва.